Во пресред на новогодишните празници, зголемен е сообраќајниот метеж на титовските и гостиварските улици. Поради доаѓањето на голем број на времено вработени во странство, зголемена е вкупната сообраќајна фреквенција на полошкиот регион, како на градските улици, така и на регионалните и локалните патишта. Имајќи ги во вид ваквите состојби, секторот за внатрешни работи ТТО повторно апелира до граѓаните, ако не е необходно, да не ги користат своите возила, со што меѓу другото ќе придонесат за намалување на сообраќајните мешаници, но и за намалување исто така на присутната аерозагаденост на подрачјето. Доколку пак се одлучат да ги користат возилата, на возачите им се советува да ја прилагодат брзината според условите на патот, особено наутро и навечер, бидејќи во тие периоди има појава на голомразица, да не ги паркираат возилата на недозволени места, односно да ги паркираат само на наменски определени места, да не седнуваат зад волан под дејство на алкохол и посебно сакам да нагласам да ја прилагодат брзината, односно да не возат пребрзо, да не користат мобилни телефони додека ги управуваат возилата и задолжително да ги врзуваат сигурносните појаси. За облажување на сообраќајниот метеж од секторот за внатрешни работи апелираат, ако не е необходно, да не се користат автомобилите, што ќе придонесе да се намали аерозагаденоста во регионот. Воедно им се укажува на возачите да бидат исклучително внимателни, особено ако патуваат на повисоките места.